Одржан состанок помеѓу претставници на членките на Европската универзитетска алијанса во просториите на Ректоратот Гоце Делчев во Штип. Во самиот проект се предвидени мобилности за студентите и за професорите. Целта е студентите по завршувањето на академското образование да добијат дипломи кои ќе бидат признати ширум Европа. Самиот проект предвидува огромен број на мобилности за студентите, огромен број на мобилности за професорите, спојување на истражувачката инфраструктура, на заедничка работа на проекти, се работи за универзитети кои што навистина има што да понудат и од аспект на квалитет на истражување и од аспект на квалитет на настава. Крајната цел би било да нашите студенти имаат дипломи кои што ќе бидат буквално една диплома, европска диплома. Градоначалникот Јорданов е дециден дека оваа соработка во иднина може да придонесе за зголемување на капацитетот во универзитетот, а истовремено ќе биде од особено значење за целото општество. Оваа соработка ќе овозможи пренос на знаење, повеќе искуства и развој на целото општество, имајќи во предвид дека предвидува инвестирање, вложување во наставната програма, која што сум сигурен дека ќе вроди со зголемен капацитет на Универзитетот Гоце Делчев, а со тоа и повеќе млади луѓе кои што ќе се стекнат со соодветна компетенција. Ректорот на Политехничкиот универзитет во Португалија посочи дека со инвестирање во подобар едукативен систем се придонесува за подобра иднина за сите. Верува дека оваа соработка ќе придонесе за подигање на иновацијата и претприемништвото во општествата. И оттука веруваме дека со подобро образование и подобар едукативен систем ние може да обезбедиме подобра иднина, нели, за сите нас. Ние како алијанса пред се веруваме, нели, во промоција, односно се бориме за промоција на иновацијата, се разбира, и на соработката и, нели, веруваме дека сите овие заедно работи ќе придонесат токму за подигање и на иновацијата, нели, на соработката, меѓутоа и на претприемништвото, да речеме, во овие општества. На состанокот присуствуваа ректори, проректори и други претставници од девет универзитети од Алијансата, меѓу кои универзитети од Португалија, Австралија, Романија, Шпанија, Литванија, Летонија, Полска, Германија и Македонија.